Кавадарци денеска ги пречекува гостите од Македонија и повеќе балкански држави. Деветиот интернационален мотофестивал викендов на програмата ќе понуди рок концерт, мото дефиле, екзибиции и атракции на две тркала. Бајкерскиот викенд во градот на виното доби поддршка од општинарите. Градоначалникот на Кавадарци, кој иако не вози мотор, го изрази своето задоволство што ќе биде домаќин на првиот мото собир во овој град. Сакам исто така еве од мое лично име да и од името на градот домаќин да ги поканам сите граѓани на општина Кавадарци, исто така и граѓани на Република Македонија да овој викенд го поминат во Кавадарци и да бидат заедно со сите моторџи од Република Македонија. Имаме богата културна и културни и забавни содржини, а и преку удружењето со јаките машини и јаките момци од Македонија, мислам дека ќе се помине еден незаборавен викенд во Кавадарци. Саботната забава ќе почне со рок концерт на Мизар, Лабаво Лавабо, Брчки, Dirty Side и Backdoors Band. Во недела, организирано ќе се положи цвеќе на спомениците, а ќе се одржи свечена литургија. Она зашто ножните волци покрај тоа што се мотоклуб водат особена сметка, тоа е патриотизмот, поддршката на православието, ценење на нашите историски вредности, нашата традиција, она што нашите предци го направиле за нас. Поврзуваме, обележуваме два настани и овој настан како секоја година, нели, го посветуваме на некого. Ова година го посветуваме на 12-те младенци кои што се стрелани во Ваташа пред 70 години, значи 70 години е денот недела 16-ти и 100 години од тиквешкото востание кое што е па 3 дена подоцна, односно на 19-ти. Влезот на 9-тиот интернационален мотофестивал е бесплатен. Организаторите и општинарите обезбедија и мотокамп каде слободно ќе може да се престојува за време на викендот.